Ovo je sustojba, na meseri ovo je. E, ovo ima najbolji šarska! Ne! Čičo, stoto pivo mi je! K15! Zdravo. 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 Što ima novo? Merava. Kako si? Više što ima novo. Kako je kaj da birat poti stadionat? Kaj stadionat škupi momentalno ima dobri kebabi, kako se kogaš? Znači, evo dečkoto poradi koji što imam videa sa kebabi. Da. Kako ti se sviđa kebabi? Много добро. Не, немам глас брат. Е, па по тоа дечки, знаете дека си поминуваме ненормално добро. Очекував дека ќе имам многу влогови од Охрид, иако многу ми е криво што не ви снимав све овие 2-3 дена што помина, ама толку беше хаос, пиење. Значи, стварно не може да стивам и да носам камерава на сегде. Се дружите во уште едно видео сега со мене, почнуваме влог од Охрид. Уште 2 дена сме тука да ги искористиме максимално. Ајмо. Значи, Чомандар, пошо видовме кај тебе на влог, како споминавме, кажи ми зашто те дотаков ти е гласот. Кај мене на влог не сте видели ништо, сте видели кој знае што сте видели. 7% тоа што го правевме. Зашо ми е ваков гласот? Да. Го заборавив ова ми у усмештај. Овој ми е резервниот. Ми е стар. Ти, Чичо, Боков, зашо ти е таков гласот? Мене ми е супер глас. Ама многу ти ова косата од позади. Син на мајка. И да ти се не види. Ова Мерцедес веќе не е Мерцедес, брат. Стана стана Југо. Еве да видите. Хаос, чека. Има нешто? Има. Нема цена, друже. Леле, каков лепо там да иде, леле, леле, зашто? Е па ај сврти вака да видат зашто. Не врти, не врти, не завртаме. Читанки, ето, треба. Че е прво кафе, ај ние што сме идиоти, ама ти преживеали овие 3 дена? Кои 3 дена во 26-ти сутра? Аааа, значи ти си 17... Денеска прв пат си ги исеков ногтите. Да видиме? Види. Многу си убаво изгледа. За ова сабскрајб и тебе ти стар. Да ми стар. Кафе, брато, да, може. Мио, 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 мио! Попушти ме! Ај, те селјаку! Еви, класика, како идиоти доаѓаат. Еви, шо е ова, ме, у куќа да сте нормални, бе? Земи зачисти малце, бе, дечко! Боко, до кога? Не! Не! Ой, брат! О, ова би... Ау, нема бе брат, знаеш што ќе се десеше? Ај са фаќе. Ајде, фрли. Ама овде, фукај. Не! Абе, де брат бе. Зашто сте дебили бе? Зашто бе бро? Не, веќе го исчистат луѓето, брат, ај, нема смисла. Шала на страна, значи, по-госто примливи луѓе од дечки, која што ни е... Значи, лада име шо, шо ми ја дадо, милава на вакви идиоти, не. Ќе ја средиме и ќе чистиме се кога шо треба, сакав да ја кажам, ако сакав да си дојте Охрид вила... Бобан. Бобан, значи, стварно е многу. Здраво, шо треба кажам? Дека сме на одмор 14 дена. Ние сме на одмор 14 дена. Автоматски јас сум на одмор. И сега ја чекаме јахтата. Клисерот, не, кајчето. Да, губи. Не е тоа, ова е. Не, она е. Она е. Ама, петекана. Еј, мора да го пофалиме, Даре, дека Одморов се покажа како вистински швалер. Е, бачина. Ха! Е, ово има најболји шарска. Ле, копирај, копирај, копирај. Имам копирај, нема врска. Чичо, стото пиво ми е. Реков дека веќе нема да пијам, ама не е ово. Чичо, кажи ти, добро ли? Не. Чим, вака се жива, нема пари од YouTube, зависи ти има. Ај, ле, шок е бил. Живим као да... Ја, е, види, кај мене стварно нема, нема да видя, нема пари, брат. Да, Мандар, Мандар, части сме. Ова мефото без пари. Ова е, имам направено, значи... Дечко, ова е инвестиција, ова не се... Имам инвестирано и реинвестирано, ослабев до 95, сега сум па 120. Сваѓа? Ало, сваѓа. Мотива цицката. И оваја. Сакаш да ми ја баци? Нема пари од YouTube. Присај! Нема пари од YouTube, чичо, пушти, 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 пушти! Слаба ти е! Баклята! Доста? Доста.
била ветер, да не ке стај прео. Топ си поминуваме, продолжуваме понатаму. Ако го најде некој апаратов, да го објави видео. Не ни се погоди времето, ама добра тура беше. Да. Супер си поминавме. И се надеваме ка пак ќе си поминеме. Штруфови. Няма да се караме, няма да се биеме. Ова беше многу тмурна мокја, леле мокја. Многу долга ноќ. Здраво, даре. Станавме мотра порано, легнавме от 4, сега 8. Сега средиме куќава, правиме генералка. Ева. Сега е окей. Чисто е. Зашто нема смисла. Дечки ве што ни е издадува вилова беа многу коректни. Сега нормално дека ќе направиш хаос, али твоја посадиш, чистиш. Денеска ќе одиме и во друг смештај, зашто сакаме да седиме и денеска. Ние не си додма дома, ќе видиме после што ќе правиме. Се враќам у живот. Гори за себе. Како си? Вака. Здраво, даре. Има ли надеж за нас? Два чекам да се отидам дома, девојка ми ја се пуштам, не може. Ле, ти фали? Да, браво. Окей, поздрав до Марти и Сидора. Тоа што сум гладен, прв пат у живот, маслини ќе прави. Еве, зашто животот не јадам маслини. Не можам да. Здраво, даре. Жигало. Значи, чим почнавме да шетаме низ пристаништето, тоа значи дека сме потепани, немаме више енергија за ништо, така? Тајланд. Значи, помина 5 дена, не знам више главата кај ни Охридов е факта. Вечер ќе правиме нешто лабаво, седеме да јадеме. Така? Така. И ќе ни треба едно 17 дена у Скопје, у живот да се врата. Мал сервис да направиме. Тоа се нема голем. Да, много ми е мака што не ви ги снимав другите стари што ги правивме, ама тоа значи дека сме си поминали топ. Здраво. Мафне ту камерата, ајде. Дојди бра да кажеш камера. Хала. Кажи кој е најбој јутубер, брат. Ко? Ти. Ја сум, брат. Хала ти, брат. А се стикаме, може? Може. Што сакав да ви кажам нешто? Можно се денам, сега сме негде седнати да јадеме. Излева некој постови на Инстаграм, кај што се дава подршка на луѓе кои што одат на плажи, патлиджање, рацирање, си носат обрак од дома или шо и да е. Многу од вас младите си смејувате на тие луѓе заради тоа што немале пари, како тоа биле селјаци доаѓале со патлиджа на плажа и так, како и да е. Многу ви се сервира скап живот на интернет, нереални работи, па може би ова што гледате у влогов до сега е таков вид, затоа и сакав да кажам некој збор. Секој од нас бил потешки. Секој од нас во животот бил во тешки моменти. Јас сум еден од со 100 денари, сум останал последните 2 дена без денари, сум немал ни макарони да си купам, ама си сум си поминал толку убаво што секогаш ќе ги паметам тие работи. Кога ќе видя таков човек, знаете дека има некој проблем, нешто му се случува, а сепак успел да си го донесе децата на одмор. Тоа е за почет. Така да трудите со животот, тоа ќе си направите пари, ќе споменувате, нели, може би пугало, меѓутоа секако по-богато или како и да го наречеме. Меѓутоа се додека не направите пари во животот, немојте да ги смејувате тие луѓе заради тоа што јас секогаш ги ценам луѓето кои што од ништо направиле нешто, а тие луѓе никогаш нема да смејуваат човек што нема. Напротив, ќе го поддржат и ќе му дадат рака да има. Ај се на здравје да јадем. Леле, леле. Брат. Зимам ова, калопот и уште е брат. Брат. Абе, силица, балица. На здравје. Еве, дечки, 9:30, 5 август. Ми тргна со сати од претходното видео. Многу работи не успеав да ги снимам заради тоа што прв пат у животов, од како снимам YouTube, си се ставив ја у предност, а не YouTube-от и стварно многу споминавме и многу сум задоволен од Охрид годинава. Многу бе работи се десија. И ке, тоест ги видовте како стори на видео. Чичо Бера, ти ше ќе кажеш дали си задоволен? Што да кажам брат, топ си поминавме, преморени сме, али пак не е добро, пак не е лепо. Што е следно? Следно, следен одбор, заедно сите да идеме и да си поминаме повторно убаво, како и секогаш. Душичка, лелебе! Кази ја даре, ова е состојбата после 6 дена пиење. Што следува? Следува брутален контент, следува многу работа. Буквално си дозволив овие дена малце да се ослободам и да се тргнам од све. Стресот да го нема
и да си направам оноа чувство дека сега е време за газ. Така да очекувате многу јак контент. Газиме, продолжуваме до 100.000 сабскрајбери и да ми се чувате и држите. Чао, дечки! I don't wanna do it, just flex.